Владата ќе прави обид да ги отстрани казината и обложувалниците од кругот на училиштата. Најмалку половина километар ќе треба да се оддалечени објектите во кои се приредуваат игри на среќа. Тоа значи дека голем број објекти во околината на струмичките основни и средни училишта би требало да бараат нови локации. Во моментов неколку казина и обложувалници се безмалку во дворот на струмичката гимназија. Ако помине законот во собрание, во околината на струмичката гимназија, на пример, ќе треба да затворат околу 10 казина и обложувалници, затоа што само на градскиот плоштад има 3. Владата на седница го утврди предлог законот за изменување и дополнување на законот за игрите на среќа и за забавните игри, предложен од Министерството за финансии. Со цел заштита на младата популација, измените и дополнувањата се предлага деловните простории, односно уплатно исплатните места во кои се приредуваат игрите на среќа, да бидат на оддалеченост не помала од 500 метри од основни и средни училишта. Со постојниот закон не е утврдена оддалеченоста на деловните простории во кои се приредуваат игрите на среќа од основни и средни училишта, односно не го утврдува ваквиот критериум, се вели во соопштението од владиниот кабинет. Исто така, меѓу целите на предложените измени, се посочува на потребата од зајакнување на доказите потребни за издавање лиценци, како и прецизирање на тоа дека едно трговско друштво со една лиценца приредува еден вид на игра на среќа. Се зголемуваат и надоместоците за издавање лиценци за игра на среќа.